Почитувани колеги советници, сакам да ве замолам да бидеме трезвени. Ние изминатиот период направивме доста средби со граѓаните на терен, особено во делот од Карпош и Ипа. Исто така и во Нерезиштанец. Потребите на овие луѓе се јасни. Значи, зборувам за луѓето кои што живеат во индивидуални објекти. Овие луѓе не бараат гројзе, папаја и манго. Бараат да си ги решат проблемите на семејствата, на фамилиите кои што се зголемиле, луѓе кои што не можат да одвојат 2 до 3 илјади евра да купат стан во Карпош. Луѓе кои што живеат под кирија. Само да ве потсетам дека дел од тие луѓе ви дале глас. Зборувам особено за советниците од ВМРО-ДПМНЕ. Затоа многу добро размислете дали ќе го поддржите овој план. Разговаравме и дел од советниците, за жал вие не дојдовте, пошто не го испочитувавте претходниот министер на средбата, беа дел од советниците тука, од одредени советнички групи. Сега топката е кај вас. Сега имате ваш министер. Ние ќе го поддржиме планот, но ќе ве замолам вие да разговарате со вашиот министер, што побрзо да ги стопни документите, за да може на луѓето да им се излезе во пресрет, на граѓаните од Карпош. Сега нема бегање. Сега вие сте на потег. Ви благодарам.